Со низа настани утре започнува Текстилијада 9 во Штип. Предвидени се форуми, дебати, настани збогатени со визуелна изложба, промоција на весникот Текстилец и слично. Настанот е од интернационален карактер, со оглед на фактот дека учествуваат синдикати од странство. Дополнително вклучени се претставници од влада и одредени министерства со цел да се разговара и да се најдат решенија за тешката ситуација во која се наоѓа текстилната индустрија. Започнување во 10:30 час, каде што ќе имаме форум за модернизација на приватниот сектор, бидејќи сметам дека за оваа тема треба да се разговара повеќе од било кога, со оглед на она што ни се случува не само во Штип, туку и во целиот источен регион, односно затварање на добар дел од текстилните компании. Затоа е битно да ги повикаме оние кои што ги носат одлуките, за да видиме каква е стратегијата во наредниот период. Особено сум горда оваа година на визуелната изложба, која што ќе биде во текот на утрешниот ден во мултимедијалниот центар Киро Глигоров. Ги повикувам сите граѓани да дојдат да ја посетат. Исто би сакала да ги спомнам и дебатата во сабота на четврти. Исто ќе имаме и промоција на весникот Текстилец, представа со младите, како што имавме и изминатата година. Дополнително ќе се одржи и дебата со кандидати за градоначалници од дел од општините од истокот, а овде е литературниот конкурс за кој голема заинтересираност имаше и оваа година. Така, утре во 13:30 часот почнуваме со регионалната конференција на тема Родоодговорно буџетирање за источен регион. На оваа дебата ќе присуствуваат и кандидатите за градоначалници од општина Штип, општина Делчево и општина Виница, а ќе биде модерирана од страна на Огнен Јанески. Потоа продолжуваме со литературниот конкурс. Традиционално и оваа година пристигнаа над 38 литературни творби од две категории, односно за средношколци и за основци. Наредниот ден продолжуваме со Националната конференција за економски права на жените од приватниот сектор. Продолжуваме со изложбата на Стрип, односно во 19 часот во Гласен текстилец ќе се одржи изложбата на стрипови Супер синдикалка, исто традиционално низ годините овој стрип е издаван. Текстилијада е настан кој се одржува секоја година во Штип со цел да се почитуваат правата на работничките и да се подобри ситуацијата во која се наоѓа текстилната индустрија во Штип, но и целиот исток.